В Центру за социальную работу в Оштип вчера дица, что на державной сметке были сместены в мал группен дом, претепали в работен. Ваква вест от утринава се шири по социальните мрежи. Во продолжение следува опис за то, как децата го претепали в работениот, користејќи ладно оружие. Што навистина се случувало во малиот групен дом во Штип, кој е под ингеренција на Центарот за социјални работи Штип, го прашавме директорот Виктор Георгиевски. Во телефонски разговор за Имнет телевизија, тој истакна дека проблемот е интерен и веќе е надминат. Станува збор за интерен проблем за кој сметаме дека нема потреба од мешање на надворешни институции. Во текот на вчерашниот ден дошло до вербална расправија меѓу наше дете и наш вработен, но целиот случај го следел и друг вработен кој се јавува како непосреден сведок. Лажна е информацијата дека се употребувале ножеви и дека вработениот е претепан. Впрочем, и тој самиот даде писмена изјава. Уште еднаш ќе повторам, разговарано е со детето и вработениот и проблемот е надминат, кажа Георгиевски. Инаку проблемот со децата оставени без родителска грижа е застапен и во Штип, но и на територијата на цела држава. Преку проект Биди згрижувач, на кој подршка даде и општина Штип, се нуди поголема грижа за децата без родители или родителска грижа.